Радувајте се на секој момент. Во ова време-невреме само тоа ни останува, порачува овчеполската кралица на медот Атиџе Муратова. Вели воопшто не е исплашена од веста дека градоначалникот на Лозово, со кој минатиот викенд започнаа со подготовка на книга за нејзиниот живот, е позитивен. Деновите ги поминува во Бекирлија на воздух, порачува сите кои имаат можност да излезат и да го почувствуваат ветрот. Да стане малку на природа, да преде вака, да се шетаме на воздухот, ветерот да го носи. Тоа ќе помине. Откако припадна на саемот на медот, сега вели дека е добро. Има направено испитувања и резултатите се добри. Беше ја на лекар, да. Значи, не испадна таква работа нешто и добар сум, фала Богу. Ја нема да крием, ако има нешто така, ја само ќе си кажувам, нели така? Е, така, ја си пијам како што треба, некој вода што пијам, лимон тоже со сода, нешто стари баби што кажуваа да си лечам, фала Богу, до сега сум добар. Македонската пчеларка својата светска слава ја достигна како главна хероина во документарниот филм „Медена земја“. Со својата искреност и со девизата дека светот треба да функционира делејќи ги работите на пола, на Оскарите ги засени најголемите холивудски диви.